Почитувани граѓани од село Митрашинци, добро вечер. Оваа вечер сме тука, во селото Митрашинци, меѓу селаните во селото. Како бастион на ВМРО-ДПМНЕ, Митрашинци е познато во цела Малешевија. Од секогаш, зашто тука знаат дека кога ВМРО-ДПМНЕ е на власт, тука се гради, се реновира, се одржува и се асфалтира. Нема да ви кажуваме дека ќе асфалтираме само една улица. Значи, секаде каде што е потребно ќе асфалтираме, секаде каде што е потребно ќе одржуваме, секаде каде што е потребно ќе рехабилитираме. Затоа што по прошетката во селото видовме дека е многу потребно сето тоа. Немате сијалични места, многу темница, многу неасфалтирани патишта, многу нерехабилитирани улици. Значи, сето тоа гарантираме дека во наредните 4 години ќе го направиме. Водата за пиење мора да биде чиста, канализација секаде каде што е потребно во селото. Ѓубрето мора да се фрла секој ден и да се собира во контејнери. Диви депонии не сме да има, а ако ги има, да истите постојано да се чистат. Полските и селските патишта мора да се одржуваат. Стипендии за талентирани ученици, стипендии за ученици од социјално ранливи категории, грижа за стари и изнемоштени лица, надомест за секое новороденче, субвенциониран оброк за секој ученик во основното училиште, гарантирам и многу други проекти кои сигурно ќе го подобрат животот во Митрашинци и животот на селаните во Митрашинци. Гарантираме дека локалната самоуправа како сервис на граѓаните постојано ќе разговараме, ќе ги слушаме вашите идеи, ќе ги слушаме вашите предлози, ќе ги слушаме вашите сугестии, ќе ги слушаме вашите прашања и како институција секогаш ќе бидеме во служба на граѓаните. Со сето тоа создаваме нова иднина, нова иднина на проекти, нова иднина на промени, нова иднина на победи. Затоа на 17 октомври излезете и опоменете ги. На 17 октомври излезете масовно и покажете дека не ги поддржувате, зашто со ништо за претходните 4 години не ви дадоа на знаење дека треба да ги поддржувате. На 17 октомври излезете, заокружете број 7, за да биде подобро за сите во наредните 4 години. Заокружете број 7 за кандидат за градоначалник, заокружете број 7 за советничката листа на ВМРО-ДПМНЕ, за Митрашинци, за бастионот на ВМРО-ДПМНЕ во Малешевијата. Ви благодарам.